Почитувани медиуми, добар ден на сите. Овде сме да ја отвориме 23-та поред изложба и всушност да ги почнеме карневалските случувања во Прилеп. По 23-ти пат се случува манифестацијата Прочка 2025 во организација на Општина Прилеп и Сдруженијето Прилепски мечкари. Карневалските случувања секој започнуваат со ова прекрасна изложба, каде што доаѓа до израз креативноста на нашите најмлади учесници кои што ќе продолжат традицијата, па да ги видиме тука сме нивните творби и она што ќе го остават како културно наследство. Тука најтешка работа имаше жири комисијата во состав на Маја Најдовска, Дарко Талески и Анита Сотировска, кои што ќе ни кажат повеќе за критериумите и она што го поминае за да ги оценат најдобрите. За другите два само да ни кажеш колку маски се само во што ќе? Значи во недела е централното дефиле на маски, каде што имаме над околу 30 на групни и поединечни маски со вкупно над 600 учесници. Се тргнуваат пред Центарот за култура Марко Цепенков точно во 12 часот. Дефилето продолжува, го предводат мечкарите, нашата традицијска маска, врз која што е и заснован овој карневал. А потом жретките сето на останато шаренило од маски се парадира се до центарот на градот, односно до плоштадот Методи Андоновченто, каде што ќе ги видиме нивните кореографии со музика и за најдобрите исто така ќе има награди од стручно жири. А во сабота, значи утре на 1 март, на платото кај градскиот сад, ќе имаме презентација на обичајот амкање, кој што е карактеристичен за овој празник од страна на Сдруженијето Преродба. Тоа ќе ги привлече минувачите кои што ги има многу во овој период, како домашни, така и гости од другите градови. Оваа година имаме учесници како и секогаш од сите основни училишта, неколку од средните. Им дадовме учество и на најмалите од градинките, од центрите и така натаму, каде што како и секоја година се доделуваат неколку маски од 1 до 5 одделение, од 6 до 9, една маска во средните училишта и наградени се како новитет оваа година учениците кои што имаат иновативни маски и таа иновативната маска. Тоа е новина. Инаку му дадовме предност секако на иновациите на учениците на нивните рачни изработки. Тоа се зема како најважно оваа година. Имаме многу голем избор и имавме навистина потешкотија да ја одбереме најдобрата. Денес се отвора изложба по повод традиционалните маски пред Прочка, така што креативноста на учениците заедно со нивните ментори наставниците доаѓа до израз. Навистина се гордееме со огромниот број на нивни дела, каде што не го сваќаме ова како изложба на уметност или изложба на креативност, туку ова е едно продолжување на традицијата. Сето ова создава впечаток дека стварно Прилеп го заслужува традиционалниот ден на Прочка, односно и мечкарите, кои што утре ги поканувам на дефилето пред на нашиот плоштад да учествуваат и да ги видат сите пријавени кандидати. Веројатно денеска идејата да излезат до прво наградените места ќе создаде стимул в година да има уште поголем број на пријавени маски, се разбира каде што учениците со своите вредни раце ја креираат и нивната смисла како да се вклопат овие маски во нашата традиција. Јас сум Хана Ајровик, доаѓам од село Десово, основно училиште Пере Тошев, 9 одделение и ова е мојата маска. Ја почнав да ја градам пред 2 недели и ја изградав од природни материјали. Перушки од гулаб, вуница, кори од дрво и така. Што представува оваа маска? Така ми дојде и така лепев. Не мислев дека ќе освојам ништо, ама ето така. Секоја година учествуваш со своји маски на карневалот? Од 6-то одделение учествуваме, ова е прв пат да добијам нешто. Значи, што представува оваа маска? Паметното иже. Сакав како да искажам дека цигарите се штетни и да не се пушти толку многу цигари. Ова ми е трет пат од кога учествувам. Во 7 зедов прво место, во
8 одделение зедов Гран При и сега чекаме награда за иновативна награда. За ова се потребени 2500 филтри, вуница, тутун, тутунарски конец и тоа е се. 2 недели ја правевме, мајка ми помогна за да ја остварам маскава и тоа е се. Што представува за тебе карневалот Прочка? Битно е да се учествува, како што кажав, не мора да земите место, битно е да се надпреваруваш. Убаво е да има, да се продолжи традицијата. Убаво е забавно. Пак и го користите времето, да не биде без врска, вака, барем нешто правите. Име презиме? Матеј Тодоров, учам во Блаже Конејски, Кој одделение? 9. Оваа награда е за 4-то одделение од училиштето Добре Јовановски од Прилеп. Оваа награда е доказ за големиот вложен труд на учениците, за нивната креативност. Учествуваа во сите процеси на изработка од идејата, па до крајот на крајната реализација. Нивната одлука беше да се користат природни материјали, учествуваа, сите беа инволвирани ученици и на крајот исто така излезе името да го добија маската од нивниот предлог да биде дама на природата.